Поради ситуацијата со коронавирусот, Ахмадија муслиманската заедница во Македонија и хуманитарната организација Humanity First од Германија, во соработка со локалната самоуправа во Берово и Пехчево, обезбедија помош за над 200 социјално загрозени граѓани. Се работи за помош во прехрамбени пакети и артикли, кои беа доделени на луѓето во двете општини и околните села. На настанот денес присуствуваше и градоначалникот на Берово, кој им се заблагодари на организацијата што во вакви моменти кога е најпотребно, донираат помош, која и тоа како им е потребна на нашите граѓани. Значи, огромна благодарност до Ахмадија муслиманска џемат Македонија, значи, за силната поддршка која ја дава во овој исклучително тежок период за населението на општина Берово. Оваа помош во овој тежок период е од исклучително значење и секако верувам дека на населението ќе излеземе во пресрет. Денеска го одвоивме овој ден за да ја покажеме уште еднаш нашата хуманост, нашата движење Ахмеди муслимански џемаат од Македонија денеска ја спроведува големата хуманитарна акција за помош на најранливите семејства од нашите градови и општини од Берово и Пехчево. Хуманитарната акција е наменета исклучиво за сегашната состојба со ковид вирусот и е наменета за сите граѓани, без разлика на нивната верска или национална припадност. Значи, имаме поделено подеднакво пакети колку за муслиманите, толку и за нашите сограѓани христијани, на кои на сите им е потребна во моментов оваа помош. Граѓаните пак не изоставија да го искажат своето задоволство кон Ахмадија заедницата и истакнаа дека има некој кој мисли и на нив. Тоа за мене е многу. Дека не сам заборавен, дека има некој што мисли за мене. Благодарност многу голема, многу што така. Голема благодарност до Ахмедија Муслим Џемаат Берово, хуманитарна организација. Многу им се заблагодаруваме во тие тешки моменти што ни помагаа на сите Роми, и на христијани, и на Роми, и на Турци, на сите помагаа, значи, Господ нека им дава здравје и дај Боже побрзо да излеземе од кризата. Това е многу голем, голем гест. Сте направили што сте се сетили. Оти има некаде тука некои што стварно не све што им треба те, што им треба по нешто да им се даде. Благодарност голема до вас и организацијата што ја имате. Господ здравје да дава на сите и да се излечеме од сето тоа. Па видите, денеска се гледа во каква ситуација сме. Седејќи дома, сите дома денеска повише трошат и струја, и јадење, и пиење. Значи, домашната сметка ни е поголема. Така да, оваа хумана организација, Humanity First, е добродојдена за граѓаните на Република Македонија, кои се, значи, загрозени, кои се осиромаштени, кои немат од нигде ништо. Значи, тоа е добродојдено за нив. Благодарност на Ахмедија џемаатот, благодарност на Humanity First од Франкфурт. Значи, ние сме тука и понатаму за такви цели секогаш е отворен патот кон сите граѓани на Република Македонија. Помошта е пред се, ради короната шо е, ама ние сакаме сите побрзо да помине таа коронавирус. Ради каде веќе и фирмите не работат од таа корона. Така, така. Секој се плаши од нема од каде да искара. Никогаш не сте не заборили во шо идеја. Што се однесува до Ахмадија заедницата, таа добро им е позната на сите во малешевијата и Македонија, а веќе две децении обезбедува помош на најранливата категорија луѓе, без разлика дали се христијани или муслимани, а целта е како и нивното мото: љубов секому, омраза никому.